Туто си комбинат АД Прилеп е целосно спремен за почеток на откупот од оваа реколта и посакуваме сите тутино производители и неоткупни компании успешна реколта, успешен откуп. Ние, како што кажа, сме спремни, денеска започуваме, почуваме секаде на 28 влаги и 23 пункта со околу 4000 кооперанти и очекувам добра реколта, бидејќи климатските и временските услови оваа година го дозволуваат тоа. Исплатата исто како минатите години. Ден за ден? Па, ден за ден. Ден за ден, може би ќе биде, во зависи од викенд, така, ќе биде како минатите години. Мислам, нека без проблем ова реколта треба да помине и да бидеме сите срещни, весели и задоволни, а посебно нашите кооперанти и сите тутино производители. Тутинарите велат, според нивото на трошоци кој постојано расте, би требало да не запре тука зголемувањето на цените. Значи, предводници на тоа, бевме ние како компанија, имајќи ги во предвид сите енергетски, глобални и светски кризи, а воедно тоа е инфлацијата тука произлезена од енергетската криза. Мислам дека максимумот и ние и сите останати компании го излековме оваа година. Се надеваме дека ќе се стабилизира оваа глобална светска криза и дека од наредната година ќе се стабилизираат цените. Доколку има такви удари наредната година, очекувам дека цените ќе одат пак нагоре. Значи во нашата држава има 10 регистрирани откупувачи на тутун. Од нив доставена е динамиката до инспекторатот од 8 од нив. Тие се направени се инспекцијски надзори, ги исполнува условите. Вчера почнува да откупува сокот, а денеска почнува уште 3 други. Не очекуваме проблеми во текот на откупната сезона и се надаваме на добар откуп. Посакуваме добра сезона на откупните предпријатија. Вие ќе бидете постојано на терен? Ние сме постојано на терен. Во сите региони на државата имаме, доколку има проблем, секаде истакнат број за некакви сугести или проблеми. Инспекторите се тука, не очекуваме проблеми, али тука сме во секој случај. Од Сојузот рекоа до петок ќе почнат сите откупувачи. До овај петок не. До петок. Значи законски рок е до 15 декември. Да. Значи оставаме на откупните предпријатија да се одлучат кога во тој законски рок. Најголемите откупувачи. Најголемите откупувачи почнуваат денеска крај на утре. Зголемен е бил, да. Зголемен е, значи гледаме интерес поголем оваа реколта. Реколтата е со малку подобар квалитет од претходната година и со малку поголема количина се очекува од претходната реколта, така да очекуваме успешен откуп. Колку се очекуваат на терен според она што е пријавено? Колку количина? Од колку пријавени, мислам, планирани? Значи, договорени се на 25 милиони килограми тутун, но може би нема да се исполни таа бројка. Да. Тутун е процесен, Така. Со процесен квалитет. Да. Мисламе те газдата, нека си кажи, да доволен треба да види кооперант. Така. Да сега како оди, кој е? До сега немаме проблем. Прва и втора класа. Представете се. Миле Црвенковски. Процентител, да. И како оди? 38 картони, 40. Имаме, добро е. Не е проблем, уба поминува. Пала му на Господ. Прва, втора. Да. Квалитетот добар е? Да, добар е. Добар е квалитет. Добри за квалитетот. Убо е. Сега малку и под крена, дали е доволно? Да. Добро е. Ајде неша, ти не може. Има и луѓе во помага тука. Представете се. Саидија Салијас. Од Прилеп сте? Да, од Прилеп. Колку декар имате? 4 декар имаме. И колку имате произведено?
во... Не се уште донесени е си, ја мислам, од коном, но знам, може има 800 кила. А. Имам 2,5 декари, еве првиот добро помина. Кој клас? Втора класа. Втора рака. Како ве годинава квалитетот? Добар е, само град има паднато во горните раци. Тоа е. Не знам како ќе помени до крајот. Малку ги подкренаа цените. Да, да. Треба да биде 400 денари тутунец. Од Ипилешки и од Стек е 400 денари. Не, тоа е. Друго што... А представете се, производител? Јас сум Мине Спирковски. Производител од Прилеп. Денеска предадов 230 кг тутун. Берби од сите, од подбирок до врв. Задоволен сум од проценката, меѓутоа не сум задоволен од висината на цени. Прошоците... Колку според вас реално треба да бидат? Реално некаде според трошоците и уважениот труд и уважените часови и знаењето, значи пред се и знаењето, некаде испод 400 денари не би требало да биде просек на килограм тука. Меѓуто ситуацијата е таква, сигурен е пласманот, еден се производ кај се сигурен пласманот и заради тоа се работи, меѓуто ќе колко време ваша има. Годинава се по малку количества тутун. Дали тоа значи дека нема кој да го работи и не се заинтересирани за тутунопроизводство? Пред се тоа е до, за висината на цената. Значи уште да спомнам, проценката во последниве неколку години е добра. Тврдам дека е дури по-добра и отколку што е проценката на мострите. Меѓутоа, проблемот е со висината на цените. Младите не сакаат да работат за толку пари, заминуваат, аргати, кои ги викаат луѓето, јас го работам без аргати самиот, се сите пензионери, значи уште 4-5 години нема да може да се најде ни човек кој што ќе работи како аргатин тука. И доколку не се преземат некои ригорозни мерки, мислам во подобрување на цената, за жал Македонија стратешкиот производ тутунот ќе треба да се збогува таму. Денеска официјално почна откупот на тутун, а до очекуваме до петок да се отворат сите ваги. Ова е веќе предвремен откуп, иначе законскиот рок за почнување на откупа на тутун е 15 декември. И очигледно е брзањето на откупувачите да стартуваат толку порано, со предвремен откупи сите наеднаш. Е она што и го најавувавме цело време, дека оваа година и нема доволно тутун, дека и оваа година имаме килажа слична како ланската, или со многу минимално нешто фазла од лани, и затоа очекуваме дека и проценката ќе биде многу полабава, и сите фирми веќе ги покачија цените, сите ги подпиша анекси, и очекуваме дека оваа година и добро ќе биде проценет нашиот род. Колку откупувачи се и колку ја покачија цената? Значи, вкупно се 10 откупувачи. Се покача цената за 20%, или тоа значи за првата класа од 280 е на 300 покачена, втората класа од 200 на 240, третата класа од 150 на 180 и четвртата од 85 на 100 денари. Ние се што би го платиле фазла не било добро дојдено, затоа што оваа криза и овие цени не ни се доволни, не дека е сега се покаче исплатливо, ама малку од малку ќе ни се ублажат барем трошковите, а очекуваме за наредната година да уште пак се подкренат цените, затоа што се отиде нагоре. До петок значи се отвораат во сите региони каде што се произведува тутун, ќе бидат отворени ваги, 223 ваги, и сите ќе бидат отворени до петок и ќе стартуваат со откуп.